Младинците на Академија Пандев како шампиони беа пречекани на струмичкиот плоштад откако ја освоија бронзата на силниот меѓународен турнир Генералице Куп во Чешка. Топло добре дојде им посака играорците од Тримери, посакувајќи им на момците успеси понатаму на фудбалски план. Нивните најблиски очекувале ваков успех во Чешка. Па, многу. Трето место е успех голем. Очекувавте? Да, да. Бидејќи има добри подготовки, очекував. Така. Така. Па јас ги следам секоја утакмица и дома обавезно, некогаш и на гости, и јас лично очекував дека ќе постигна голем успех таму. Јас ги бодев, они најмногу страх има од Флуминенсе, мада јас им кажав дека нема што да се плашат, и се иста генерација, исто играт. Да ти кажам право, очекував, пошто ги знам децата дека се добри и очекував добар пласман. Младинскиот состав на Академија Пандев го освоија третото место, речиси без пораз, ако се изземе несреќниот од бразилците дури во пенали. Стратегот Панче Стојанов задоволен. Секако дека се надеваме да освоиме некој од местата, но искрено да бидам, на оваа јака конкуренција не се надеваме дека се претставиме во вакво издање. Но секоја чест за дечките, изигра фантастични четири натпревари и сосема заслужили сме трето место, но имавме и голема шанса да бидеме прво место. За Академија Пандев се слушна во Англија, Бразил и Австралија. Задоволни сме од постигнатото, рече координаторот на Академијата Југослав Тренчовски. Знаевме за нашите квалитети, знаевме со каква генерација на фудбалери располагаме. Бевме убедени дека можеме да постигнеме нешто. Цело време делувавме, значи, заедно со тренерот Панче Стојанов, цело време делувавме на тој психолошки план да покажеме дека, да им вметнеме во менталитетот на децата дека заслужуваат, значи, да играат вакви натпревари. Во секој случај сум позитивно изненаден од тоа дека веќе и во Бразил и во Англија, значи, сите разговараат за Академија Пандев и зборуваат за Македонија и за фудбалска Струмица. Валентин Кочовски беше енигма за противничките тимови во Чешка. Тој со пет гола е еден од најефикасните на турнирот, но и еден од најдобрите играчи. Очигледно Академија Пандев е една од најдобрите школи, најдобрата во Македонија. Се гледа по успехот што го направивме и во младинските категории, па сега и во првиот тим ќе се види. И со овој подвиг што го направивме во Чешка, докажавме на сите за што се работи очигледно во струмичкиот фудбал. На интернационалниот Генералице Куп во Чешка учествуваат 12 екипи од целиот свет. Турнирот беше под капата на ФИФА.